Ова е најновото издание на регионалните вести. Дел од просветните работници со кои разговаравме ја поздравуваат одлуката на владата да не се воведе Кембридж програмата во средното образование. Очекуваат окинување на оваа програма и во основното. Кембридж програмата во средното образование ќе создадеше проблеми поголеми од актуелните, сметаат дел од просветните работници кои ја поздрави одлуката на владата да не се воведе оваа програма во наредната учебна година. Професорот Лјатиф Исмили вели дека Кембридж програмата не соодействува со моменталните услови во македонското образование, каде нема доволна инфраструктура, а од друга страна, ниту еден професор нема поминат обука за оваа програма, која е многу скапа и одзема време. Во училиштето кај се одвива двосменски настава. Во училиштата каде е голем број на предмети каде се изучуваат, е тешко да се реализира. Таа програма, уште еднаш ќе истакнувам, можда е добра програма за развиените земји, а не кај нас каде што имаме проблеми уште со инфраструктурните работи во секој училиште. Наставниците пак очекуваат Кембридж програмата да се укине во основното образование која на учениците им создава тешкоти во совладувањето на материјалот. Оделинскиот наставник Драгица Јовановска вели дека децата учат непотребни материи кои не се јасни и не ги знаат ниту просветните работници. Според неа, потребна е реформа во начинот на изведување на настава во основното образование, каде треба да се укинат повеќе предмети и да се воведат нови. Децата треба да имаат да изучуваат или да доаѓаат на училиште за да го восприемаат она што нивните мозоци се способни на оваа возраст. Не може на дете да му натовариме да учи на оваа возраст и мислам дека и не му е ни многу важно за сончев систем, да му е важен да знае што е вулкан, да знае видови на карпи, дури мене ми е тешко да ги изговорим имињата и да ги запомним. Владата одлучи да не се воведе Кембридж програма во средното образование. Министриката за образование Рената Десковска за медиумите изјави дека Кембридж програмата во основното образование не може веднаш да се укине. Според неа, најпрвин потребно е целосно да се анализира програмата и да се утврдат најголемите недостатоци и да се воведе нова програма која ќе биде во согласно со постоечките услови и возраста на децата. Првото пријавување во јунскиот уписен рок донесе многу мал број на запишани ученици во гостиварските средни училишта. Во сите 4 школи се запишале само 364 полуматуранти. Пријавувањето продолжи и денес, така да оние кои не успеаја да влезат првиот пат добија нова шанса. По првото пријавување од уписите во средно образование во јунскиот рок, во гостиварските средни училишта запишани се многу мал број на полуматуранти, кои не пополнуваат ни една петина од вкупно предвидените места 1904. Според информациите од Општинското одделение за образование, во првото пријавување во сите 4 јавни школи на трите наставни јазици примени се само 364 ученика. Најмногу пријавени имало во медицинското, вкупно 314, од кои примени се 142. Во ова училиште преостанати се 130 слободни места. Во гимназијата аплицирале 192 полуматуранти, од кои 132 се примени. Место има за уште 344 деца. Во средното техничко документи поднеле 99, а се запишале 69 ученици. Останале непополнети 510 места. Економското училиште од пријавени 58 примило 21 ученик. Во ова училиште може да се запишат уште 387 деца. Запишувањето продолжи во текот на денешниот ден. Полуматурантите кои не успеаат да влезат од прва добиваат втора шанса. За да примат повеќе ученици, училиштата можат да го намалат утврдениот број на минимум поени, но под услови кои се определени во конкурсот објавен од Министерството за образование. Следува период на претежно сончево и топло време со пораст на дневната температура. Поради ваквите најави на метеоролозите, а со оглед на тоа дека изминатава недела имавме доста високи температури, Министерството за здравство уште еднаш укажува дека треба да се почитуваат препораките за заштита на здравјето на населението од топлотни бранови.
Со оглед на тоа дека изминатава недела имавме доста високи температури, а според метеоролозите и во наредниот период не очекуваат нови топлотни бранови. Министерството за здравство уште еднаш укажува дека треба да се почитуваат препораките за заштита на здравјето на населението од топлотни бранови. За време на најтоплиот дел од денот, од 11 до 17 часот, избегнувајте напорни физички активности. Носете светла и лесна облека, ставете заштитни очила и капа. Останете во затворени и климатизирани простории. Внесувајте помало количество храна, избегнувајте мрсна и висококалорична храна со поголемо количество шеќер. Внесувајте поголемо количество течности, најмногу вода и избегнувајте алкохолни и пијалоци со кофеин. При престој на отворено најдете можност за почести одмори под сенка. Туширајте се со студена вода повеќе пати во текот на денот. Пред влегување во возило, отворете го прозорецот за побрза вентилација на воздухот. Веднаш повикајте брза помош на 194, доколку некој член од семејството има топла и сува кожа и е во безсознание. Воедно на интернет страницата на Институтот за јавно здравје на Република Македонија објавени се и препораки каква храна треба да се јаде во текот на летниот период. Во лето треба да се конзумира храна која не содржи многу масти, варена храна во вид на чорби или супи, месото да биде варено или печено без маснотии, бела риба, млечни или овошно-млечни напитоци. Овошјето и зеленчукот имаат мала калорична вредност, содржат висок процент на вода во својот состав, многу минерални материи и витамини кои му се неопходни на организмот во овој период од годината, за да се задржи виталноста на организмот и да се надополни изгубената течност при потење, а со тоа и да се намали чувството на жед. Светската здравствена организација ги промовираше и се држи до 5 клуча за безбедна храна, како едноставни насоки до чие придржување зависи безбедноста на храната што ја јадеме. Одржување на чистота на рацете, површините и приборот на кои и со кои се подготвува храната. Одделување на сувата од подготвената храна. Постигнување на доволно високи температури при подготвување на храната, кои ќе обезбедат доволно висока температура и во внатрешноста на храната. Чување на храната на безбедни температури, под 5 степени Целзиусови, а кога се загрева тоа да биде над 60 степени Целзиусови. Користење на безбедна вода за пиење и за подготовка на храната и користење свежи прехранбени производи, мали и чести оброци кои нема да го оптоваруваат организмот. Не е препорачливо да се јаде до презаситеност, ниту пак да се држат ригорозни диети. Се препорачува физичка активност зависно од можностите и тоа во раните утрински часови или во доцните попладневни часови. Инаку според метеоролозите, следува период на претежно сончево и топло време. За време на викендот во попладневните часови ќе има известно зголемување на облачноста, со услови за краткотраен дожд и ретки грмежи, особено во недела. Дневната температура ќе биде во постепен пораст. Семејно насилство во долнореканското село Жировница, пронајдена неексплодирана рачна бомба и случај на дрво крадење во Горна Лешница се случувањата од денешниот полициски билтен. Нов случај на семејно насилство, како што соопшти СВР Тетово, 47 годишен жител на долнореканското село Жировница, вчера попладне извршил семејно насилство врз неговата 33 годишна сопруга, со која подолго време имал нарушени брачни односи. Покусата вербална расправија која се случила во нивниот дом, насилникот со нога ја удрил по главата и нанел видливи повреди на лицето и носот. Повредената сопруга најпрво пренесена е во здравствениот дом Ростуше, а по укажаната лекарска помош пренесена е во Деварската болница. Пријавениот лишен од слобода и задржан за натамошна постапка во полициската станица Гостивар, а по целосно расчистување на случајот ќе се соочи со соодветен поднесок. 47 годишен жител на тетовското село Вешала вчера околу 19 часот и 40 минути пријавил дека покрај земјениот пат што води кон Караниколичко езеро на километар и пол од селото пронашол неексплодирана експлозивна направа рачна бомба, соопшти СВР Тетово. Бомбата е фотодокументирана и од представник на Дирекцијата за заштита и спасување кој во меѓувреме бил повикан, подигната е за транспортирање и уништување. Се расветлува кој зошто ја оставил
поставил експлозивната направа на тоа место. 64-годишен жител на тетовското село Горна Лешница вчера околу 5 часот и 30 минути излегол од дома и се упатил кон местноста Јабел, каде имал приватна парцела со дрвја, соопшти СВР Тетово. Набрзо тој забележал патничко возило Opel Corsa без регистерски таблици како се движи по патот од Добарце кон Горна Лешница. Со цел да го запре возилото испукал еден куршум со ловечка пушка. Исплашени двете непознати лица го запреле возилото и веднаш избегале, а жителот на Горна Лешница го пријавил случајот во полициското одделение Групчин. Нешто подоцна извршен е комплетен увид, пронајдено е возилото, чие десно тркало било оштетено и ќе се вештачи, а во возилото пронајдени и одземени се моторна пила, камеса и нож, додека на парцелата на пријавителот пронајдени се 66 пресечени стебла. Одземена е исто така и ловечката пушка со дозвола за истата, како и други траги кои ќе се вештачат. Зачестија сообраќајните несреќи со учесници велосипедисти во Полошко. Полицијата регистрира 2 нови случаи во Тетово и во Гостиварска Долна Банјица, во кои се повредени 2 лица. Регистрирани 2 сообраќајни несреќи со учесници велосипедисти во Полошкиот регион. Двете завршиле со повредени лица. Според информациите од СВР Тетово, утрово околу 9 часот и 10 минути, во Гостиварска Долна Банјица, во близина на гробиштата, се случила несреќа во која учествувале автомобил Тико, кој го возел 48 годишен жител на Долна Банјица и 58 годишен велосипедист од истото место. При судирот, велосипедистот се здобил со тешки телесни повреди на нозете. Медицинска помош му била укажана во Гостиварската болница, пошто итно бил пренесен на скопските клиники. По овластување на јавен обвинител, увид извршила екипа од полициската станица Гостивар, од каде велат дека се утврдува причината и околностите во кои се случила несреќата. Во Тетово пак на улицата Браќа Миладинови вчера вечер околу 20 часот непознато возило удрило во велосипед што го управувал 21 годишен тетовец и го напуштило местото. Велосипедистот со повреди бил пренесен во Тетовската клиничка болница, каде му била укажана лекарска помош. Деновиве на поширокото полошко подрачје се случиле 6 несреќи во кои непосредни учесници се велосипедисти. СВР Тетово повторно им укажува на возачите на товарни и патнички возила повеќе да внимаваат на другите учесници во сообраќајот, како мотоциклисти, велосипедисти, пешаци и да не возат пребрзо. Поголема внимателност им се препорачува и на велосипедистите и пешаците, целосно да се придржуваат на сообраќајните правила и прописи, особено онаму каде што нема велосипедски патеки или тротоари. Превентивна дезинсекција против комарци ќе се врши на подрачјето на општина Теарце. Дезинсекцијата ќе ја спроведе Центарот за јавно здравје Тетово. Центарот за јавно здравје Тетово ги известува граѓаните на општина Теарце дека во периодот од 6 јули до 7 јули 2017 година, зависно од временските услови, во вечерните од 21 часот и раните утрински часови до 3 часот, ќе се спроведе теристичка адултицидна дезинсекција со цел намалување на бројот на комарците. Дезинсекцијата ќе се врши со апарат за ултравиолетово ладно замаглување, поставено на возило со приколка со претходница од друго возило со ротационо светло. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини, населени места и депонии во тоа подрачје. Се молат пчеларите и пчеларските задруги да ги преземат соодветните мерки за заштита на пчелите. Во случај на појава на неповолни временски прилики, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден. Од ТВ на Македонија информираат дека заради реализација на инвестициони зафати за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија, утре од 8 до 16 часот без напојување ќе останат жителите на селата Урвич, Јеловјане, Новосело, Селце, Кеч. Владата го презентираше планот 369 што отвара перспективи на Република Македонија и на граѓаните кон Европската Унија и НАТО и кои значително ќе го подигнат квалитетот на живот во државата. Ова го најавија денеска премиерот Зоран Заев и заменик министерот на владата задолжен за евроинтеграција Бујар Османи. Премиерот најави демократски парламент, реформи во судството, јавната администрација, услови за фери демократски избори, кохабитација со претседателот.
Најавувам демократски парламент, реформи во судството, реформи во медиумите, борба против организираниот криминал и корупција, реформи во јавната администрација, реформи во безбедносните служби, услови за фер и демократски избори според препораките на ОПСЕ, ОДИХР и сите други релевантни меѓународни организации, кохабитација со претседателот на државата. Охриѓани минаа уште една непроспиена ноќ. 5 минути по полноќ градот и околните населби ги затресе силен земјотрес со јачина од 4,1 степен по Рихтер. Потоа следеа неколку помали земјотреси со магнитуда помеѓу 2 и 3 степени. За утрото во 6 часот и 30 минути Охрид да биде погоден од уште еден земјотрес со јачина од 3,8 степени по Рихтер. Вознемиреноста кај граѓаните е огромна, бидејќи тлото од 18 јуни до денеска се тресеше над 1000 пати. Во изминативе 2 дена над 200 граѓани пријавиле штети на своите објекти, при што главно станува збор за покнатини на зидовите, таваните, а има повеќе паднати оџаци и помали тераси. Од вчера тимови на Институтот за земјотресно инженерство вршат увид на оштетените објекти и барем досега нема информации дека некој објект поради оштетувањето ја изгубил статиката и не е сигурен за живење. Со жив штит вработените на Велешка Колска утрово ги соприја возовите на станицата во Велес. Го блокираа железничкиот сообраќај, револтирани што и по една недела од ветувањето кој го доби од премиерот Заев, 6 плати се уште не им се исплатени. Работниците велат дека ова е последниот облик на притисок за конечно да се реши нивниот долгогодишен проблем. Од институтот велат дека на сметката на македонски железници легнале 3 милиони динари, кои владата им ги должи, но раководството на македонски железници не им ги префрла. Годинава судбоносното да на галичката свадба ќе го кажат невестата Тања Чаловска и Бошко Лепчески. Повеќе од 5000 посетители од земјава и од странство ќе имаат уникатна можност да бидат сведоци на над 30 автентични свадбарски обичаи и ритуали проследени со изворни галички песни. Галичката свадба ќе се одржи на 15 и 16 месецов. Двајцата имаат галичко потекло. Таму се запознале пред 7 години, а идната недела ќе ја кронисаат љубовта. Свадбарските обичаи им се познати, бидејќи секое лето со родителите биле дел од оваа манифестација. Тања ќе носи семејна носија стара 1 век, не облечена повеќе од 50 години. Акцијата ја организираат лица кои се од Галичник или имаат потекло од Галичник, кои се фанатично влюбени во каменот и грагорот. По многу нешта уникатни од Галичник. Со Галичката свадба го отвараме и годинешното Галичко културно лето, потоа ќе следат Галичката книжевна колонија и Галичката ликовна колонија. Потекло јас сум од Галичник, веќе 15 години јас учествувам на Галичката свадба и како секоја година учествувам, така желбата се поголема растеше. Еден ден јас да бидам галичка невеста. Пресрекна што сонот ми се оствари, оваа година ќе бидам јас галичка невеста со мојот избраник Бошко, што и он ме потекло од Галичник. Значи, задоволството е се поголемо, бидејќи ќе продолжам традицијата на моите предци што со години ја граделе. Нема поголемо чест и задоволство од еден македонец да продолжи на ваква традиција вековна, со што се афирмираат овие наши обичаи во традиционална носија, со традиционални македонски песни, во едно библиско место како што е Галичник. Маршот од Анкара до Истанбул долг 450 километри е голем предизвик за Ердоган. Учесниците на маршот, кои тој ги нарече како поддржувачи на Ѓулен, како причини за протестот, ги наведуваат одењето во авторитаризам, злоупотребата на вонредната состојба од страна на властите, апсењето на новинари, суди и други интелектуалци во масовен размер, притисок врз дисидентите, па и неприфаќањето на законот за пензионирање. Организаторите на маршот очекуваат тој да кулминира во Истанбул, каде би им се приклучиле уште многу поддржувачи. Германската полиција во Хамбург растера неколку незаконски организирани протести против средбата на лидерите од групата економски најразвиени земји Г20, што ќе се одржи во овој град во текот на наредните денови. Силите на редот прво го евакуираа и растурија кампот на демонстрантите кренат во паркот на квартот Алтона. Станува збор за нелегално поставен импровизиран камп во паркот, соопштија надлежните власти.
Холандското министерство за надворешни работи соопшти дека на осомничените за соборувањето на патничкиот авион на Малезија Airlines во источна Украина ќе им се суди во земјата. Во соопштението не се наведени имињата на осомничените за трагедијата на 17 јули 2014 година, во која загинаа 298 луѓе од 17 земји. Меѓународната кривична истрага утврди дека авионот бил соборен од ракета истрелана од руски ракетен систем БУК од страна на бунтовници. Ракетниот систем кој бил донесен во источна Украина по соборувањето на авионот бил вратен во Русија. Официјална Москва отфрли секаква вмешаност во инцидентот на авионот кој беше на лето од Амстердам до Куала Лумпур. Француската политичарка Симон Вейл, борец за права на жените која го преживеа Холокаустот, почина на 89 години. Најпозната во Франција по незината клучна улога во легализирање на абортусот во 70-тите, таа беше избрана за прв претседател на Европскиот парламент. Вейл, либерална политичарка, подоцна повторно влезе во француската политика, враќајќи се во владата во 90-тите. Председателот Емануел Макрон ја нарече инспиративна и најдоброто од Франција. Таа стана една од 40 бесмртни на Француската академија во 2010-та, голема чест во Франција. Вейл беше француски министер за здравство од 1974 до 1979 година, кога го олесни пристапот до контрацепција и победи во долгата битка за легализирање на абортусот. Законот за легализација на абортусот, донесен во 1975 е познат како Законот на Вейл. Времето во Македонија денеска беше претежно сончево со пораст на дневната температура. Дуваше повремено засилен северен ветер. Утринската температура се движеше од 10 до 19, а дневната од 23 до 31 степен Целзиусов. Следува период на претежно сончево време со пораст на дневната температура. Утрешните температури ќе се движат од 12 до 21 степен, а дневните од 25 до 33 степени Целзиусови. Ви благодарам што бевте дел од овие регионални вести. Пријатно.